Во Кривопаланичката градска библиотека беше промовирана стихозбирката „Исплетена детска среќа“, преводело за деца од кумановската авторка и претседателка на Здружението на поети Куманово, Божана Перо Трајковска. Делото, кое обработува широк спектар од теми и мотиви од детскиот живот, е добитник на втората награда од Здружението на просветни работници и литературни творци на Република Македонија. Авторката Трајковска пред присутните, меѓу кои бројна беше и детската читателска публика, со посебно задоволство зборуваше за својата инспирација, како и за мотивите кои кај неа ја распламнуваат поетската искра. Јас сум задоволна секој пат кога сум меѓу децата, бидејќи тоа беше мој позив и од се срце творам за нив, а ми се чини и натаму ќе творам, иако повеќе творам за возрасни, меѓутоа и понатаму ќе настојувам за децата да творам, бидејќи тоа е мојата инспирација за понатамошно творење. Самата збирка од секојдневието, од позитивните и негативните работи. Меѓутоа, секој пат провејува некоја поука која што ќе послужи како на децата, така и на возрасните. Делото го промовираше кумановскиот поет Иле Наумов, кој потенцираше дека авторката е голема личност во сферата на поезијата. Чест е да се биде промотор на една личност, една голема личност. Мала жена, но голема личност во сферата на поезијата, бидејќи таа со својот богат дух и со своето богато искуство донесе вредни дела и подароци за нас. И ние, јас од мое име, од името на луѓето што читат и што ја сакат поезијата, се заблагодарувам уште еднаш. Благодарам, Божана. Преку римувани стихови и пораки поетесата Трајковска се прашува и загатнува, но и одговара и советува. Па оваа нејзина книга е илустративна, едукативна и поучна, ќе напише професор доктор Христо Петрески во рецензијата. Божана Перо Трајковска е автор на 18 поетски збирки за возрасни, збирка раскази и сликовница, а во моментов работи на уште една стихозбирка и збирка на српски јазик. Добитник е на бројни домашни и меѓународни признанија за својот плоден труд во литературното творештво. Браво!